Во период од 18 до 24 јуни во општина Аеродром ќе се одржи петтото издание на Меѓународниот театарски фестивал Гола месечина. Во конкуренција за награди се шест претстави, од кои три се претстави на македонски професионални театри, а другите три се претстави на странски театри. Фестивалот ќе се одржува во Спортскиот центар Ново Лисиче. Градоначалникот на општина Аеродром Златко Марин истакна дека ова е уникатна можност за сите љубители на театарот да проследат квалитетни претстави од македонската и меѓународната сцена. За таа цел беа издвоени милион денари од општинскиот буџет и би ги поканил сите граѓани да го посетат фестивалот од 18 до 24 јуни во Спортскиот центар Ново Лисиче. Директорот на Театар Комедија Сашо Ристовски и селекторот на фестивалот, актер и режисер Роберт Ристов, информираа дека покрај претставите, последниот ден кога ќе бидат прогласени победниците, фестивалот ќе се затвори со детска претстава и стендап комедија. Чест ми е да го водам овој фестивал за прв пат. Ветувам дека изборот е прекрасен, бидејќи беше навистина направен на најпрофесионален начин. На нашиот веб-сајт беше поставена апликација, како европските фестивали што имаат, беше доставена до сите соработници, аплицира, конкуренцијата беше голема, но сепак одлуката е донесена и ќе уживаат сите граѓани на отворено со Гола месечина. Инаку на фестивалот ќе бидат доделени награди за најдобра режија, најдобар актер, најдобра актерска и за најдобра претстава во целост. Од оваа година фестивалот внесе уште една категорија на награда, награда за епизодна улога.